Конечно, денес финализираме одредени проекти кои што беа започнати во претходниот период, а се однесуваат во делот на пребивањето и асфалтирањето на две улици во селото Подреш. Конкретно, еве, денес ја асфалтираме улицата која што е во должина од 420 метри, ширина на коловозна лента од 5 метри и дополнително тротоарски површини лево и десно од метар и пол, или вкупна инвестиција некаде околу 70 до 80 илјади евра, кој што морам да кажам и да искажам благодарност на Владата на Република Македонија, на Министерството за финансии и секако на Европската инвестициона банка, која што, еве, ни овозможи користење на ваквите средства како грант на општината, преку кредит кој што го зима Владата на Република Македонија, односно Министерство за финансии, а значајно е тоа што општината ги добива како грант за реализирање на овој проект и уште неколку проекти кои што се во склопот на таа апликација, односно во склопот на грантот кој што општината Радовиш го доби во вкупна висина на 15 милиони денари. Значи, покрај оваа улица ќе биде асфалтирана за неколку дена уште една улица во населеното место Подреш, а од овие средства кои што претходно ги спомнав, ќе завршиме и уште два проекти, а тоа е паркот во селото Оровица, како и целосната реконструкција, односно од темел изградба, да не речам, на мултифункционалното игралиште кое што е во третата месна заедница. Се надам дека, еве, со реализацијата на овие неколку проекти и во населеното место Подреш и во Оравица, како и во третата месна заедница, во значителна мера ќе влијаеме на подобрување на условите за живот на овие граѓани во овие населени места, односно во овие урбани заедници. Улица добро е, се што се прави, се е добро, деца. Се што се прави, се, што се вода напред, убаво е. Е, сега што натам ќе биде, ќе биде, ќе биде. Има нови куќи изградени? Има, тоа се како нова населба е таа, се од тоа плацове има до горе, додека што е сега пат обележен, до там си има лево, десно плацове. И кој как си купе, има си право безбедно до куќата и пат, мислам да е. Добро е. Кога врнеше досега дож, децата не можеа убаво да одат на училиште, колите пречеа. Се надеваме со изградбата дека ни е поквалитетен патот, поудобно живеење за моторните возила и сме пресреќни. За овој проблем многу не е добро. Јас толку чекам оваа улица за да се опшири, да се направи и ќе биде многу среќни сите. Да. Како беше досега? Многу лошо. Многу лошо беше. Улица ни беше многу лошо, што не можеме ни да мрднеме со се камна, со земја, со се. Јас кога одех на работа, викам, јас не можех, за да идам, нели, чиста. Јас, знаеш, со душа, викам, сакам сите и децата, викам, нели, стварно возбудена сам. За ова да го имаме ние. Цел време не е такото. Многу беше тесен. Се треба се чекаме да се минеме. Са многу ќе, среќни ќе сме многу, сите, сите ќе се задоволни.